Что замок представил вас по Балашка? Свободата представила значи најголемото човечко достижување, да се каже. Значи можност да се изрази така како што тој сака, али само да со тоа негово изразување, тој да не му смета на другите лица околу себе или со еден збор, со неговата слобода да не загрозува слободата на другите. Мислам дека тоа е за мене поимот слобода. А како вечерва ја отсликувате слободата на караванот на слободата? Е, вака, ја и така имам... Знаеш, повеќе ја се бавим со сликање, али моите слики се претежно калиграфски. Значи, освен портретите што ми се омилена, и калиграфијата ми е омилена страна да сликам слики помеѓу калиграфијата. Значи, калиграфијата да ми биде мотив. Значи, последниот мој цикал е токму посветен на слободата или на мирот поиче. Значи, така и се им именува мојот цикал. Сега, значи, селям, што на арабски значи мир, или, да, peace, мир. А ноческа ја имам, продолжувам со тој цикал, и освен арабски што имам пишано мир, имам пишано и на кинески, на јапански и на Jewish, како се вика? Jewish, на еврејски, да. Значи, на овие јазика имам со калиграфија, отсликана една слика, значи, што е продолжен пак на мојот цикал.